Абе, слушајте, на свадба го канат, а пак и од те ќе јаде. Гласот му се слуша кој знае до каде. Што е тоа? Јас знам. Тапан. Значи, тапан, па знаев! Добро, ај ти следно ќе го кажеш. Е, ајде да ве видам дали ќе го погодите ова. Што исчезнува кога ќе го кажете неговото име? Јас знам. Тишина! И, браво, Бојано, од кај го погоди? А, тоа е одговорот? Па да. Е, дечки, почнавте да смислувате скеч? Не, ние читаме гатанки од преска. Па требаше скеч. Па добро, не мораш да ми ја џапнеш така барем. Кажи ми со фино. Ајде, почнеме со скеч, тогаш. Ајде. Ајде. Не се смеете, треба да смислиме скеч, а вие се смеете. Да, ако немаме скеч, ќе го пропуштиме снимањето. Јас имам идеја. Јас прв. Ајде, Давид, кажи ти прв. Е, па вака. Па бе, ми избега мислата. Ајде, Бојане, твојата идеја. Па значи вака. Добре, Давид, ме збуни, ти си крив. Значи, дечки, џабе се карате, ќе го пропуштиме снимањето, а уште немаме скеч. Е, ај ти кажи скеч. Ајде бе, ќе пробам. Зошто скокаш? Пошто подобро мислам за скокање. Бе, доста скокаш, не можам од тебе да мислам. Сврти се, шо, ја не можам од тебе да мислам. Без скокање. Ама ние не. Која са? Е, па, ајде, ако тогаш толку добро мислиш кога скокаш, кажи скеч што го смисли. Па дај ми малку време. Веќе 3 минути скокаш. Дај ми 5 минути. Скокаш. Ајде, мисли. Па мислам, мисли ти. Што сам ја ли треба мислам? Ова никаде не не води, ајде престани веќе, леле. Па не мора да ме води, не возиме кола. Е, еве го Чичко Кузе. Здраво, деца, што правите? Мислиме скеч. А зошто ви е скеч денес? Па, ќе снимаме после. Деца, денес не снимаме. Како не? Па денес е ден на екологија, сите садиме дрва. Ајде, земајте лопатите и на копање, ајде.